последните две седници на Советот на Општина Центар, точка на дневен ред беше и предлог одлука за преземање на земјиштето од владење на Република Македонија во владење на Општина Центар. И во првиот наврат и во вториот наврат не успеавме да го префрлиме земјиштето од Република Македонија во Општина Центар. Причина за тоа беше гласот на представниците, советниците на ВМРО. Не уверува колегите од ВМРО дека не може да се дозволи пренесување на земјиште од Република Македонија во Општина Центар, затоа што самиот предмет како предмет нема доволно податоци. Побарава да целото земјиште што е во Општина Центар биде евидентирано во таа предлог одлука. Тоа беше образложение со кое што они при гласањето гласава воздржано. Нашата советничка група гласаше за преземање на земјиштето од владење на Република Македонија во владење на Општина Центар. Такво е состојбата во моментов, на 11-11 гласа не успеавме. Едно е страмно, да подсетиме само, во еден изминат мандат, како советник зборам, имавме исто вакви ситуации, каде што се продаваше земјиштето за 1 евро. Тогаш и сега ќе кажеме, доколку граѓаните на Општина Центар сакат да доформат градеж до земјиште кое го има Република Македонија, во Центар ќе треба да платат и 700 евро од квадрат. А ова земјиште се продава само за 1 евро. Каде е тука логиката? Тоа беше и во еден изминат период и сега. Очекуваме дека ќе биде уште понатака така нешто, затоа што урбаната мафија, тоа што го зацртала, мора да го спроведе. Тоа е фактичката ситуација. Втората работа, која што сака да ви обрна внимание, дека тука е предвидено да се гради објект во бароктен стил. Значи, почуваме повторно да произведуваме кич фасади. Тоа го кажава многу странски дописници, тоа го кажа многу странски печати. Во Скопје владе огромен кич. Кој е тоа тука објект кој што е во бароктен стил, кој што се објаснува дека овој објект што треба да се гради, ќе се согласи со околната архитектура. Ја тука не гледам бароктен објект. И уште еднаш подсетувам дека советничката група на Сојузот во состав од 11 души во моментов не можеме да донесеме ништо поише, освен да ги информираме граѓаните за неправилностите и за блокирање на работата на Советот на Општина Центар.